По дури половина година почнува расчистувањето на скандалот онкологија. Падна екс-директорот на клиниката Нино Васев, кој со лисици на рацете беше изваден од болницата. Друштво му правеа една медицинска сестра и хаусмајсторот. Од скопското обвинителство единствено што откриваат е дека вкупно 4 луѓе се пред обвинител. Полицијата по налог на обвинителите, освен приведувањето на дел од осомничените за морбидниот скандал, собрале и телефони, компјутери и друга документација. Се очекува со оваа акција конечно да се рачисти за тоа кој крадел лекови од болните со рак и ги препродавал на црно. Освен вознемирените пациенти, клиниката според актуелниот директор денеска функционирала нормално. Работиме со полн капацитет во клиниката и затоа замолувам да не се создава паника, никој од пациентите нема да биде вратен. Сите ќе ја примат предвидената и планираната терапија. Се што е во врска со истрагата и сите случувања кои што се случија утрово, би ги оставила како информации да ги добиете од сите истражни органи. Во меѓувреме полицијата трага уште по неколку луѓе кои биле вклучени во скандалот. Некои одат дотаму дека тројца од нив, кои искористиле целиот овој период додека институциите не превземаа ништо, да избегаат од Македонија. Пациентите и вработените се вознемирени. Дел од нив виделе полицијата како го приведува Васев, а поголем дел ништо не виделе. Велат, се течело во најдобар ред на клиниката. После 8 часот дојдена, недека 8 и 15 минути дојдена тука, да. И видовте што се случува во тренова? Значи само го видов докторот Нино Васов како го преведува. Додека чекав да дадам крв во лабораторија, тука помина, да, со двајца полицајци врзани рацете и го проведа тука, да. Како помина. Како е чувството како пациент? Па вознемирувачка. Да, вознемирувачка, внатре имам доста многу гужва, дневна е катастрофа, значи толку многу гужва има, што секогаш викат нема доволно персонал и чекаме со саат. Докторката доста беше вознемирена, што го менуваше доктор Нино Васов, пошто јас сум негов пациент. Не видов кого изнесол, меѓутоа полиција видов, да. Јас си чекав на први шалтер и еве примив терапија, јас сум задоволна. До сега не сум имала проблем. Дојдов ја у 10 сат, 9 и пол. Се течат прегледите? Течат. Е само многу гужва. Не слушнав ништо. Има многу гужва? Не, таман се е како што треба. Скандалот онкологија за наводни злоупотреби и препродажба на скапата имунолошка терапија со цитостатици за пациентите болни од рак изби во септември. Тогаш полицијата изврши претреси на клиниката и во 2 приватни стана. При тоа беа одземени компјутери и документација кои потоа беа дадени на анализа и вештачење, но досега немаше апсења. Во врска со скандалот се формираше и собраниска анкетна комисија, чии заклучоци упатуваа и на политичка одговорност, што ја лоцираа ка екс-министерот за здравство Венко Филипче. Сепак, заклучоците не беа изгласани со консензус, бидејќи пратениците од владачкото мнозинство и опозицијата излегоа со различни заклучоци.